Со смирувањето на страстите околу електричните возила и нивното враќање во нормален колосек се намалува и значењето на причините тие да бидат посебно означени и да имаат футуристички, дури и екстравагантен изглед. Тоа посебно важи за марки како што се Мерцедес, кои силно почиваат на традиционализмот во настапот. Затоа, и иако сѐ уште е многу рано да ги отпишат бензинските и дизел модели, во Штутгарт веќе размислуваат да ја укинат EQ ознаката на електричните возила и да се откажат од користење премногу аеродинамичен дизајн. Со право, зашто нивната сегашна електрична серија не најде на целосно одобрување на купувачите верни на марката. Поларизирачкиот изглед, посебно на лимузините, не е во согласност со моќниот карактер што го има трикраката ѕвезда. Најмногу пречи генерализацијата што не ги издвојува многу од останатите автомобили на улиците, што беше неопходна жртва при нивното планирање и лансирање. Сега приликите се сменија, а со тоа и размислувањата на одговорните кои јасно укажаа на тоа со концептот CLA, виден на салонот во Минхен минатата есен. Кај него е изразено приближувањето на дизајнот до естетски препознатливото ниво што го очекуваат купувачите на возилата на марката, а ќе биде инспирација и за другите идни модели. Сепак, на целосно враќање во помирни води ќе треба да се причека до крајот на деценијата. Колку ќе биде тоа интензивно, ќе дознаеме веќе годинава кога ќе се појави сериската верзија на атрактивниот CLA.